Согласно законот за пензијско и инвалидско осигурување, правото на старосна пензија се остварува со 15 години работен стаж и навршување на 64 години старост за маж и 62 години старост за жена. Пензијскиот систем се заснова на принципот на генерацијска солидарност, што значи дека актуелните осигуреници издвојуваат дел од пензијските придонеси за кои што се плаќаат за тековните пензии на сегашните пензионери. Доколку лицето е осигуреник на вториот столб и не ги остварува условите за остварување на старосна пензија, тогаш тој може да ги повлече средствата кои што се акумулирани од вториот столб.